Раскошната венчавка го чинела бизнисменот и поранешен министер Гали Джанардхан-Риди околу 74 милиони долари. Самото сари кој невестата го носела на венчавката наводно чинело 2,5 милиони евра, додека незиниот накит вредал дополнителни 12 милиони. Прославата која траела 4 дена ја разубавиле и боливудските звезди. Дури поканите биле неверојатно екстравагантни. На позлатена кутија со лет екран била емитувана покана со специјално компонирана песна и екстравагантен спот. За почеток Джанардхан-Риди, кој според некои наводни верува дека е реинкарнација на кралот Вајангнагара од 14-тиот век, на 14,5 хектар изградил реплика на неговото царство во Бенгалор. Но тоа не е се. Тој изградил и реплика на неговата палата и околните згради. Го реконструирал својот дом од детството, за да им биде на услуга на младоженците, камили и кочи. Во голем број за превоз на гостите се подразбираат. Индиските медиуми наведуваат дека на венчавката имало 50.000 гости, а за нивното сместување биле резервирани околу 1.500 соби. Биле подготвени 15 хелиодроми за слетување на VIP гости. Забавата ја обезбедувале 300 полицајци со помош на кучиња, трагачи и припадници на антитерористички единици. Имало сала во која истовремено можеле да јадат 7.000 луѓе, а посебен простор бил одвоен за околу 1.500 VIP гости. На менито имало околу 60 видови јадења. По венчавката младоженците со семејствата отпатувале во Бала, со два одвоени авиони во кои може да собере по 90 литри.